градоначалници кои ќе учествуваат. Некогаш со партиција, сега противници во трката за градоначалник на Куманово. Откако него кандидираа за втор мандат, Максим Димитриевски одлучи да се трка како независен кандидат. Наспроти него ќе го има неговиот довчерашен сопартиец Оливер Илиевски. Токму меѓу нив се разгоре дебатата во студиото на ТВ21 во предизборното соочување на кандидатите за градоначалници. Една од темите поради кои имаше најмногу несогласувања и обвинувања е со децении старото ветување за дислокација или изградба на нов објект за учениците во гимназијата Сами Фрашери. Иако не кажа кој, сепак Димитриевски обвини поранешни министри за образование кои, како што вели, не му давале средства за објектот. Димитриевски дури за еден министер обвини дека му рекол: кој си ти да ги решаваш проблемите на албанците? Сепак, не сакаше да го каже името. Вели, јавноста знае. Не сакам да се спуштам на нивото и да користам зборови и демагогија, ама нема ни да инсинуирам како господинот Илиевски. Мислам дека се работи за елементарни непознавања. Треба да ги погледнете фактите и аргументите кои што ги има во Ресорното Министерство за образование и наука, да видите колку писма има испратено од страна на општината, на колку од нив е одговорено, на ниту едно. Па дури денеска министерството е сведено повеќе и не одговара официјално на писма, него се користи вајбер комуникација за институциите помеѓу министерот, директно со директорите и останатите училишта. За Илиевски недозволиво е да нема комуникација помеѓу градоначалник и централната власт, како што вели тој, вината не е до владата, туку до Димитриевски. Како можеме ние сите да соработуваме со сите министри, а тој не може да соработува со ниједен? Мислам, тоа е фактот кој треба да се потенцира. Ние треба да работиме во интерес на граѓаните, а не да водиме демагогија тука, како било и што било. Да нападјаме определен министер, јас не можам да разберам кој е тој министер кој кажал дека не сака да направи средно училиште, гимназија на албански настанен јазик. Според кандидатот на Алијанса за албанците и Алтернатива, проблемот може лесно да се реши доколку се има желба за тоа. Веќе има објекти каде што може да се сместат учениците од гимназијата, а не овој проблем да се користи во предизборна кампања. Дери са пресим кто процедурат шум декадаше ќе те лиоет, апо мосте лиоет ндртими ње школе, а шуме тиешт. Мост бојм дарје се мунд фунд фундит мсојн зансет фмит с башко си че ми мсуар едхе не на ринин тон. Пше мост зидат проблеми ме ње комбинем апо ме ње башким тен зансве то трансфероен ке објекти актуали те њејте школ бартен дхе те њејте немар дхе ка капацитете против Во предизборното соочување кандидатите имаат спротивставени ставови за она што досега е направено. Тврдат дека може уште повеќе, ветија бројни инфраструктурни проекти, но и задржување на младите во нивниот град. Во оваа дебата беа поканети, но не дојдоа Тони Михајловски од ВМРО-ДПМНЕ и Теодора Димитровска, кандидатка од коалицијата ЛДП и ДОМ.